Јавното комунално предпријатие Водовод од Битола и оваа година продолжува со своите редовни активности. И оваа година фокусот е ставен на замена на застарените водоводни линии. Замена ќе биде извршена онаму каде ќе се јави потреба или по процена на надлежните. Таковно е тоа, секоја година заменуваме водоводни мрежи, водоводни линии кои што сте застарени, дали се азбесни цевки, дали се поцинкувани цевки. И ова година ќе продолжиме. Дел го работиме на собствени средства од предпријатието, а дел го работиме по налог на Општина Битола, кој е со поголема, позамашна сума на пари. Исто така и за ова година предвидуваме некои 4 милиони денари наши средства да вложиме во реконструкција на водоводните линии, доколку сме финансиски мокни, ќе биде тоа и поголема сума. Битола е меѓу градовите со најмалку останати азбести цевки во водоводните системи, а директорот Стефановски вели дека во следните неколку години ќе бидат целосно заменети. Моментално се некаде околу останати по наши согледувања околу 15 до 18 километри азбестни цевки. Мислиме дека во наредните 4-5 години поголем дел од нив ќе бидат заменети. Квалитетот и исправноста на водата е еден од приоритетите на јавното комунално предпријатие Водовод, иако Битола е еден од градовите со најисправна вода за пиење. Планираме да извршиме на јавна набавка за, така да речам, стручна експертиза за потреба на таложник за прочистување на водата. Да добиеме уште поквалитетна вода, тоа ќе го направиме во текот на месец јануари, ќе извршиме тендер за да се установи колку дали е потребен таложник, дали тој таложник ќе добие, со тој таложник ќе добиеме поквалитетна чиста вода или не. Сите анализи во текот на 2015 година кои ги спроведе Институтот за јавно здравје, а кои се однесуваат на квалитетот на водата, покажуваат дека водата е исправна.